вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бидиги. Добро утро. Добро утро. Благодарам на поканата. Вице-премиере, благодариме што сте тука. Имаме многу прашања на кои што би сакале да добиеме ваш одговор. Би сакале, доколку може народски, да објасниме и за граѓаните. Но и ќе започнам со оно што е најактуелно, тоа е данокот на солидарност, компаниите. Навистина, не најдовте на позитивен одговор, целосно како што очекувавте од нивна страна. Не се исполни очекувањата во делот, само 33 беа слеани од очекуваните, 98, така беше? Не, од очекуваните... Колко е во детали? 70. Значи, ја велам, вообичаено ги броиме во релативна бројка. Добре. 70% од тие кои што требаше да платат, платија. 30% веќе се во колку процедура. Колку се на број компанији кои што ни... 150. 150. Да. И сега, директорката на управата за јавни приходи предупреди дека ќе испреди опомена до тие фирми и дека до 24-ти, доколку не платат, ќе им бидат блокирани сметките. Значи, од друга страна, не очекувате дека ќе биде оспорен на Уставен да, суд. Директорката на управата за јавни приходи во суштина упати тоа што е законски, затоа што имаме еден закон преку кој внесовме еден нов данок само за една година, го викаме данок на солидарност и кажавме дека овие средства кои што ќе ги собереме ги користиме за антикризни мерки за граѓаните, затоа што сметаме дека тие кои што во изминатата година, која што беше навистина тешка, кризна, и од енергетски аспект, и од економски аспект, дека треба да вратат назад, т.е. еве да покажат одредена обштествена одговорност. Ама фер ли е кој тие компанији да го направат? Истото, да, со оглед на тоа дека беше навистина многу тешка година. Затоа што тие успеале да направат екстраординарни приходи. И во такви услови. Ние дори дадовме критериуми. Критериумот беше сите кои што растат вообичаено, како што го признаваат на секаде економистите, не ги оданочевме. Ова е дополнителен раст над 20% од тоа што било вообичаено и затоа аплицираме нов данок. И затоа се офатени само 150 компании. Но интересно е дека вчера, кога директорката па и јас предходно кажавме дека ќе постапиме законски, зошто постапуваме законски? Владењето на право не признава непостапување по закон. Законските одреди за даночните обврзници укажува дека ако имаат рок за плаќање на одредени обврски спрема државата до одреден временски период, соодветно треба да ги исплатат. Ако не, имаат можност да побараат репрограмирање заради непречено функционирање и подобар паричен тек. И третото, ако не постапат и така, во суштина ќе може да им биде блокирана сметката за да може да исправат. Тоа ние него гледаме како казна, како туку. Едноставно е законска обврска која што произлегува од законот за данашни обврзници. Тие го чувствуваат како казна, а од друга страна најавено е доколку до 24-ти не платат, ќе бидат блокирани и дополнително ќе бидат парично казнати. Не, блокирањето значи дека во суштина спроведување на тоа што требале да го спроведат. Тоа они да ја подмират обврската која што им доаѓа од данокот за солидарност, законот за данок на солидарност. Но пак ќе кажам, данокот за солидарност не е казна. Затоа што тогаш ќе се постави прашањето дали тие кои што креирале таков профит минатата година не ги казниле крајните корисници, па и нашите граѓани. Затоа што сакате да кажете двосмерна е улицата. Апсолутно да. И затоа не е офатот. Ние во нашата држава имаме преку 70.000 регистрирани правни субјекти кои што функционираат и зборуваме за бројка од 150 и нешто компании кои што се офатени со данокот. Значи, они навистина добро работеле. Ја не навлегувам што можело да се случи. Ја не кажувам дека во одредена фирма навистина може би се така наречени газели фирми кои што природно имале толкав раст. Но едноставно, следејќи ги праксите на Европската Унија, воспоставивме еден таков данок и една за секојаш
да расчистиме дека тоа не е дано кој што и следната година ќе се применува, туку се применува само за една година и не ги нарушува деловното обкружување во нашата земја. Се чини како да не може да излеземе од економската криза, може би тука компаниите стравуваат што и ако и другата година покажеме раст и другата година ако сме повторно во некоја криза дека ќе биде искористена ситуацијата. Не. Како ја оценувате вие економската? Еве, економската слика во државата, како ви ја оценувате? Значи, првично само да одговорам на дали може и следната година, не може следната година со даношните реформи, укажавме дека ова го направивме еднаш и нема да биде дано кој што понатаму ќе се воспостави. Ние во планот за даношни реформи имаме и други реформи. Заедно со стопанството укажавме дека заради економската криза низ која што поминуваме, дека одредени одлуки ќе ги пролонгираме за да едноставно не ги нарушиме, да кажеме, деловното обкружување или им да дадеме дополнителен притисок на компаниите. Како ја оценувам економската состојба? Предизвикувачка. Предизвикувачка, но вистина. Затоа што ние сме извозно ориентирана економија, многу поврзани со развиените економии. Германија, Велика Британија, други земји на Европска Унија. Ако нив не им оди добро, ние секако имаме сериозен проблем да ги постигнеме резултатите. Но предвидувањата, еве и последните, и од Светска банка, и од Народна банка, и Државен завод за статистика, и од Министерство за финансии, т.е. владата, укажуваат дека полека закрепнуваме. За жал, губиме одредена можност која што ја предвидувавме, например, веќе во 2020, кога предвидувавме за 2024, предвидувавме над 4,5% раст. Годинава ќе ја завршиме некаде со 2,5, ако ја завршиме со 2,5, затоа што ни остануваат уште два навистина предизвикувачки. Гледате што се случува на пазарот на енергетика, на енергенците. Секојдневно одлуки кои што влијаат на тоа што може да биде крајната цена за потрошувачите и затоа тек почнува зимата и тоа што ние го проектираме, но и Светска банка го кажува, веќе следната година почнува периодот на закрепнување. Јас се радувам дека со планот за подршка од страна на Европската Унија за земите од Западен Балкан, мислам дека ќе се надокнади загубата која што ние имаме постигнато овие години низ различните години на криза. Не треба да забравяме дека ние вообичаено сме склони да зборуваме за последната година, за 2023-та. Забораваме дека и 2022-та, и 2021-та, и 2020-та беа години на кризи, едно после друга да од различни. Беа години на пандемија и сакам да заборавам. Но економијата не заборава, затоа што трендовите во економијата не се зимат од една година, мора да видите како, затоа што се причинско последични поврзани годините во економија. Одговорот ви е многу реален овој пат, морам да забележам. Последен пат кога се видовме беше пред некои три месеци, бевте голем оптимист кога ве прашав како оценувате економската состојба. Да, затоа што не очекував дека имаме уште една војна. За жал не се случуваат едно по друго ситуации, кои што секако имаат импликации. Секако имаат влијание. Кога споминавте, струјата ја споминавте, еве ние состојбата со парното, до крајот на годината, останува она субвенција од владата во струјата, во сметките за струја. Се уште можат и граѓаните да си ја забележат. Ќе продолжи тоа и за наредната година, со оглед на тоа дека регулаторна најава нова цена на струјата, нели до крајот на годината? Секако, ние кога ги поставивме новиот тарифен модел на тарифирање на електричната енергија, тоа ни беше целта. Прво, да ги заштитиме најранливите и поголемата категорија на граѓаните кои што трошат електрична енергија, да немаат голем удар во зголемување на цената на електрична енергија и субвенцијата да биде многу поголема таму. Продолживме и таа и ден денеска е субвенционирана и ќе продолжи да биде субвенционирана затоа што сметаме се додека ние не креираме доволно домашни капацитети за производство на електрична енергија, ефтина електрична енергија, таа ќе продолжи да биде субвенционирана.
Eventualno to zato što cenata ne se determinira samo od proizvedenata električne energije, tuko se determinira i od drugi parametri. Eventualno nova cena, ke znači, не мора да значи зголемена, може да значи и намалена, се зависи од капацитетите на произведената и заштедената електрична енергија. Затоа што, например, за разлика од минатата година, ние до денес ке имаме лиценцирано и пуштено во оптек над 530 мегавати обновливи извори на енергија. Ако видите колкаво било структурата на електрична енергија произведена од обновливи извори на електрична енергија пред 4 години, та била во целниот биланс 0,6%. 530 мегавати час значително ја подобруваат состојбата. Дополнително, со мерките кои што ги почнавме лани на виките за заштеда, сметам дека ефектот е многу подобар. И така да, јас сум оптимист дека да, ќе биде субвенционирана и следната година, дека цената нема да удри по крајниот потрошувач, дека крајниот потрошувач ќе биде заштита, освен тие кои што трошат највише, а тоа е тие што се во третиот тарифен модел и четвртиот тарифен модел, кои што јас сметам лично дека навистина треба да се ја платат пазарната цена, затоа што се поимотните луѓе во државата. Се чини дека тие постојано се жалат дека се во првата линија на напад. И сега ги споменувате неколку пати антикризните мерки, па и тоа сакам да прашам. Најавите дека ноември ќе биде месецот кога ќе споделите кои се новите антикризни мерки, ќе бидат и јак механизам да одговорат на потребите на реалниот сектор? Повеќе на потребите на граѓаните, морам да признам. Секако ќе има мерки и за реалниот сектор. Ги најавуваме некое време, сме во финални подготовки на модалитетите за имплементација, затоа што не сакаме таму да имаме проблеми. Сме во финални подготовки на буџетот за следната година, па кај што ќе предвидиме секако мерки и следната година, антикризни мерки, за да имаме можност... Каде сметате дека има најголема потреба? Не каде сметам, туку каде вистински е потребата. Е една категорија на граѓани кои што секако ќе биде во фатени се пензионерите. Добро. Затоа што на вистина сметам дека реформите кои што ги почнавме кај пензијскиот фонд и кај пензионерите со нова методологија за усогласување на пензиите дава ефект, но никој не предвидуваше дека ги имаме економска криза во која што секако најранливите, тоа се пензионерите, ќе бидат повише погодени и затоа сметам дека дел и поголемиот дел од мерките ќе треба да отидат кај пензионерите како целна група, но и другите целни групи, млади и така натаму. Ќе има равноправност, сакате да кажете. Буквално да, при тоа имајќи го предвид дека мерките мора да имаат сегментот на солидарност како вредностна ориентација и да бидат правични. Добро, кога сме веќе кај мерките, ја споменавме струјата, но гарантираните цени остануваат до 31 декември, така кажа министерот за економија. Ќе продолжат и во следната година. Се ние чини дека влеговте во едно нетрпение извршната власт и трговците. Не влеговме. Ние укажавме на неколку пати. За жал, заради тоа што во државата ние неаме закон за нефер практики, трговски практики. Таму се препознаваат некаде 23 различни нефер трговски практики во законот, кој што е во подготовка и во финална фаза. Но бидејќи немавме ништо како таков, ние укажавме дека сепак очекуваме и знаете, јас од првиот момент кога почна економската криза реков дека и некако бев повикан затоа што доаѓам од таа фела, доаѓам од стопанските комори, укажав дека освен функционирање на фирмите во нормални ситуации, па и во кризни ситуации, гледањето на профит, има и морални и етички вредности кои што треба да ги имаат во предвид кога функционираат. Затоа што на крај на денот потрошувачот е ист. Дали во криза или без криза, тоа е ист и треба да, така да го третираш. И затоа јас не би кажал дека влеговме во конфликт, туку едноставно покажавме дека треба разумно да се однесуваме во вакви периоди. И затоа донесовме мерки на гарантирани цени. Имавме предходно.
ние ги следиме состојбите. Веќе реакциите од самите трговци доаѓаат. Например, они побара да се укинат забраната за акции на производи, затоа што рекоа дека тоа им дозволува нив можност да ги поевтинат производите. И тоа ни укажува дека во суштина имавме право кога велевме дека има вештачко зголемување на цените на одредени производи, затоа што сега и со гарантирани цени, плюс со акции, може да се намалат цените, што укажува дека нешто се случуваше. Не од сите, секоја сум кажувал, не од сите, од поединци, трговци. Секогаш е така, во било која област. Важно е за граѓаните дека доаѓа период на нова година, на празници, убав еден период за граѓаните, сите сакаат убава трпеза дома за семејството. Да. Сите сакаат трпеза во кој што ќе може да го соберат целото семејство. Па да, затоа сметам дека на најранливите категории на граѓаните ќе треба да им се помогне за тоа да си го возможат. Гарантираните цени исто така ќе треба да помогнат. И секако со напорите за зголемување на платите. Јас секоја зборам од која сум дојден на оваа позиција дека во државата конечно треба да се напушти концептот на продавање, на ефтино продавање на работната сила и да зборуваме за достоинствени плати за работното место кај што секој еден работи. И да не беа кризите, еве ја кажувам дека ќе беше многу побрзо постигна тој ефект, но далеко сме подобри него што бевме пред 4 години, но имаме уште да направиме за да стигнеме на вистина да нашите граѓани добиваат достоинствени плати, независно дали се во јавниот сектор или приватниот сектор. Тоа сакав да го кажам, кога кажавте вие завршуваме 2023 година, се чини дека имате полни раце работа, не само до крајот на годината, туку и во наредната. Вице-премиера за економски прашања, Фатмир Битики, вашата функција многу добро јасна, позната, вие сте од тој сектор, но се чини, би сакала да го завршам разговорот и да искористам, се чини дека изминатиот период многу прашања од политиката завршуваат на ваша адреса. Повикани или повикани давате одговор. Може да ве видиме во една поинаква функција, државна функција? Прво, нареден период, не знам, кои се вашите планови, кои се вашите очекувања? Значи, ја имам влезено во политиката многу касно во моите години. Ја на моите 44 години, после 20 и скоро 2 години искуство во другите сектори, се одлучив да влезам во политиката и влегов вредностно, верувајќи во одредени вредности, идеолошки. И секако, без притоа да целам на една единствена позиција, функција, да кажеме, животот ме донесе во политичките води на таков начин и завршив на позицијата вице-премиер и подпредседател на една политичка партија. И секако, секоја нова позиција и функција во државата, јас се гледам како предизвик. И ако околностите бараат да ваков профил на човек, како Фатмир Битичи, одговори на потребите на граѓаните, одговори на потребите на државата, ме повикува татковината да одговорам со целиот мој капацитет, велам јас предизвиците ги прифаќам. Затоа што сметам дека секој треба да биде на ниво на функцијата и да одговори која највише и треба на твојата држава да помогнеш поинаку би било неразумно и невредностно идеолошки. Ви благодарам за одговорот. Благодарам за гостувањето. Благодарам и вам за поканата и се надевам дека имавме добар разговор.